Ај, Елина, дај најава за видео. Ај, бегај од мене ти. Или го имаш ова, или го немаш. Абе, бегај од мене. Дај најава за видео. Побрзо. Кажи, добре дојдовте уште едно ново видео. Уште едно ново видео, добре дојдовте. Добре дојдовте уште едно ново. Уште едно ново видео на Стефан Лазаров. Што ќе правиме денес? Ќе се возиме на ролер костер. Каде? Во The Land of Legends. Дечки, денеска, денеска, The Land of Стефан Лазаров. Wow, you're the beautiful motherfuckers. Добре дојдовте во уште едно мое ново видео. Денеска нема да ве шетам по хотели, туку ќе бидеме најубавото место за забава во Турција, меѓу најдобрите во Европа, The Land of Legends, а можеби во светот, така да ќе правиме многу лудори, да видиме како ќе се поминеме. Ќе биде доста интересен влог. Ајмо! Пробај, платија. Елена, знаеш кај сме сега? The Land of Стефан Лазаров. Може јас да кажам сега нешто? Да. Јас имав многу лошо мислење за Стефан, мора да се признаем, но ова патување сфатив дека е срце. Дечково е стварно срце и веќе сме BFF, сериозно. Значи, остајте тоа што го работи. Он е многу е забавен, вака приватно што не те знаат луѓето, знаат дека е многу забавен и на секое патување кај да идете со него ќе си поминете најубаво. We're best friends. He's my best friend. Ова го прави пошто сака реклама, реално. Не, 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 ништо не ме ставај, не ме ставај. Се шалам, јас сум многу позитивен и знаем на тебе. Да, срце си. Стави срциња тука, Даре. Снимај го, Рола, снимај. Рола! Мафни! Ете и Лила, ајде да влеземе да видиме што како ќе биде. Принцип, немаме многу среќа денеска, зашто нема сонце и поради пандемијата и ковид мерките нема и многу луѓе, па нема да го видиме баш како што е, бидејќи ми кажуваа водичите дека тука е буквално лудница кога е се нормално и дека препуно се чека на ред за да се стигне до некој од егзибицииве. Најаве како изгледа делот со вода. Тука би требало да има делфини, ама нема. Еве двајца, еве двајца делфини. Здраво, здраво делфин. Здраво делфин. Здраво делфин. Е, него таму, гледате, таму, таму далеку, таму далеку, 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 таму далеку. Таму, таму далеку, ќе идеме на ролер костерот, леле, мори мајко! Ла, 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 ла. Почна да се плашат, брат, ќе идеме ли бе на најакото? Да, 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 да. А? Се пуштаме, реално, реално, реално. Само јас и Иван сме од јаките сега, сите се пичат, сите се пичат. Јас сакам, јас Лина сака, Лина сака, да. Да, да. Се пич, идеме на овој горе, горе, газ, газ. Како мали деца се. Неизживеани. Кај ќе идеме? Ја не идам нигде. Зашто, бе? Страв ми е. Колку е добро направено се, видете го. Карпа е стварно, бе. Гледај колку сум гло. Здраво, кажи. Види, здраво. Како си? Супер. Каде ќе одиме денес? Сум возбуден во Land of Legends. А, веќе сме, господине. Веќе сме, е, па ќе бидеме пак за 5 минути. Ќе се по ролер костер? Ајде, бувам. Ги замарам сите. Како сте, господине, вие? Благодарам. Добро сте? Не видиме. Дали сте задоволен од League of Legends? Land of Legends. Екстра. Еден пат за втора опција да имаш. Идеме на ролер костер со господ напред. Со господ напред, брат. Ти дадова ли да снимаш? Ќе го снимаме, да. Ајде. Ќе не гледате сега. Ајде, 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 ајде. Пошто нема снимено звук, ќе мора монтажерот да се потруди за плата, да направи добра имитација. Абе, ај стоп, не можам, ќе умрам, жими ма. Снима? Како потресени сме. Еве, Антонија. Како си? Ви го препорачувам и не ви го препорачувам. Не. Лина, ви го препорачувам. Никад више. Прејако. Никад више. Не, можда некој. Па прејако беше, јас се смеев. Лина се понашаше како да е у диско. Прејако беше. Мртво. Како се викаше? Мумија. Паците како од хорор филм да сме. Ајде, идеме само да се земеме воздух. Како беше? Ќе повратиш? Да. Многу. Лина е крива. Да, сум ја крива, ти да не ќеше, немаше да се качи. Жаркий день, противники ждут тебя на водную войну. Еве го. Ждем тебя на Watermania. Како се викаше ова, бе? The Land of Legends. Не бе, The Land of Legends. Замокот? Е, ја ќе кажев мозокот. Еве го замокот на Стефан Лазаров за две години од сега, кој ќе прави многу пари од YouTube. Фала, дечки. Да, ќе прошетаме само малку надвор од Land of Legends. Еве оваа река, направена ко базенчич и искрено, дечки, сум фасциниран од дизајнот, како е целокупно направено, скоцкано, буквално како мало градче. Гледајте. Видете колку убаво. Што вика Лина, поубаво и од Дизниленд. Ме мрзи сега да шетам низ цело, али отприлика тоа беше се. Убаво искуство, Land of Legends, ви го препорачувам да си го посетите ако дојдете во Анталија, дефинитивно место кое што не смеете да го пропуштите ако сте тука. Еве како за крај и една убава работа, пред нас се зимаат и се сликаат. Еве да видите. И гледате таму, зумирајте, зумирајте, зумирајте. Нека им е со среќа. Good luck, good luck. Немојте да ни се смеете многу на снимките од ролеркостерот, верујте дека беше заебано. Не заборавајте да ставите лајк, сабскрајб, вклучете го ѕвончето за да ви стигаат нотификации за нови видеа, а ние се гледаме утре со ново видео од Анталија. Чао, дечки. All I wanna do is just flex. Big body ting, have sex. No phone calls, just text.